ние како советничка група на СДСМ и коалицијата повторно поднесовме предлог одлука за суспендирање на штетниот детален урбанистички план СЗ 16. Нашата населба нема капацитет од ниту еден аспект да ги издржи стамбените зданија кои што се исцртани со овој дом. Ќе се угушиме, ќе немаме вода за пиење. Имате бетонски зданија од 21 кат. Имате 4000 нови станови, имате повеќе од 11.000 жители кои што ќе се доселат. Како и минатата вонредна седница која што беше покрената по наша иницијатива, така и оваа редовна седница, градоначалникот со советниците од ДПМНЕ ја одбија нашата предлог одлука и повторно застана против граѓаните. Зашто ги одбивате? Зашто ги одбивате нашите понудени конструктивни предлози? Значи, во интерес на граѓаните ова, ќе го преработевме ДУП-от. Ќе намалиме катноста. Од истата причина, бидејќи градоначалникот нема слух за граѓаните и за нивните проблеми, ние демонстративно ја напуштивме седницата и ги оставивме понатаму да си ја одлучуваат до крајот самите, како и досега.